Вели Свети Василий Велики, знаете, кој го славиме на 1. јануар, кога е новата година, вели, ние се причестуваме 4 пати во седмицата. Во вторник, во четврток, во сабота и во недела. А што значи тоа се причестува 4 пати во седмицата? Смислата на христијанскиот живот, браќи и сестри, причестувањето. Ако некој ви каже дека христијанството има многу добра наука, има многу добра морал, тогаш по ништо нема да се разликуваме од протестантите, кои може да си ја учат науката на памет, ама никогаш да не се причестуваат или ретко еднаш во годината, како символи тоа некако да се причестуваат. Ние православните едно знаеме, може да не го знаеме писмо, може да не ја знаеме науката, може да не знаеме ништо друго, ама едно имаме како предание од нашите токму светители, кои ги споменавме Василий Велики, да се причестуваме, зашто црквата е причест. Ако со еден збор не прашне која беше овие ваш црквата, што правите во црквата? Ние се причестуваме. Ние изборуваме, гледате вака изборуваме и живееме и други области од животот, ма најважно ние да се причестиме. Ништо друго нема поважно од тоа да се причестиме. Зашто? Причестувањето не е како некој што велат земи си лепче и винце. Не, туку тоа е само надворешна форма на потполна заедница со Бога. Учество во неговото тело и во неговата крв. Без тоа не можеме. Без све друго можеме. Можеме без приказните на устата која ни ги кажува, можеме дури без добрите дела кои другите не ги прават или ние ги правиме на другите, ама не можеме без да бидеме во заедница со Бога потполна и тоа, а тоа ни ја обезбедува причеста. Затоа сме толку настојчиви и во периодот кога е забрането на некој начин да служиме литургија, тоа е овој период од понеделник до петок во светата 40 и тогаш дури да се причестуваме. Затоа што одвојуваме од телото и од крвта Христови, кои се осветени во деновите кога за тоа има благослов, а тоа се саботите или неделите на светата 40 и тогаш се причестуваме со тие осветени дарови од тогаш, кои денес ги прилагаме на оваа вечерна богослужба, ги принесуваме да се причести народот. Ете, браќи и сестри, колку е важно да се причестуваме со телото и со крвта Христови. Ние, како што реков, без се друго можеме, ама без телото и крвта не можеме. По тоа и се разликуваме како православни христијани. Додуше и римокатолиците имаат честа причест, а тоа значи дури и еден римокатолички папа, тогаш бил православен секако, ама римски папа е Григорий Двоеслов, ја напишал службата за оваа преждеосвештена литургија која служиме. Што значи и на исток и на запад се причестувале во текот на големата 40-ница, во текот на седмицата во среда и во петок. Така, браќа и сестри, треба да се научиме и ние да живееме еден живот во побожност и чистота. А тоа значи во побожност да бидеме во заедница со Бога. Тоа е побожноста наша. Ние немаме друга побожност
како да речеме се топиме од милина кога ќе спомниме името Божјо. Не, со Бога имаме конкретен, реален однос. Ама тоа значи дека последниот збор му го даваме на Бога. Што значи? Тоа ние можеме да имаме бунт за тоа како што многу луѓе еве денес поминуваме низ некаква општествена криза и велат, ама зошто Господ тоа го допушти? Ама зошто Господ вака направи? Затоа што едно не разбираме во ваква ситуација дека Господ и вака и така својата волја ќе ја спроведи. Ма наше е да му помогнеме да ја спроведи волјата Божја. Господ нека сите не благослови, нека ни даде достојно се причестуваме со тајните негови.